И во осмото коло во Првата фудбалска лига за жени екипата на ЖФК Кочани претрпе катастрофален пораз од АС Јунајтед, кој им ја наполни мрежата на девојчињата од градот на Оризот, победувајќи го со 11 спрема 0. Со овој пораз Кочанчанки останаа заковани на дното, без освоен ниту еден бод и со катастрофална гол разлика. Еве ги резултатите од осмото коло. Тиверија Деспина 1 спрема 2, Шкендија Атлетико 5 спрема 1, Љуботен Борец 3 спрема 1, Скопје Шкупи 8 спрема 0, Топ Гол Спортски центар Истатов 2 спрема 5, Речица Плачковица 4 спрема 0, АС Јунајтед Кочани 11 спрема 0. На табелата прва е Деспина со 21 бод, колку што има и Скопје, но со послаба гол разлика. Трета АС Јунајтед со 19, Каменица САСА освои 18, Тиверија 17, Шкендија и Љуботен по 12, Речица 11, Топ Гол 10, Спортски центар Истатов 9, Борец 7, Шкупи 2, Атлетико 1 и Кочани 0 бодови.